Ние ги немаме основните човечки услови не ни се задоволуваат. Во какви бањи, во какви вециња користиме, во каква влага живееме. Во одредени бањи немаме врати за да се истушираме. Постојано сме гласни, постојано апелираме, но некако како нашата власт да нема слух со ова. Треба или да одиме кај колеги да се избањаме, или да одиме во други станови и тоа е кога ќе се пожалиме, примерно управникот дека нема топла вода. Ние студентите сепак разбираме, човекот нема што да направи. Тој ни го дава одговорот дека ќе се потруди да даде се од себе да го реши проблемот, меѓутоа цевките се стари, зградата е стара и нема тука многу простор за дискусија. Еве, јас вака јавно сакам да поставам прашање дали нашите политичари мислат дека ние студентите не ни се потребни студентски домови и можеме да се сместиме некаде под кирија. Или дали тие под бесплатно образование подразбираат 200 евра за семестар и 200 евра за месечна кирија. Току помислат дека едно македонско семејство може да го издржи тоа, не знам што да кажам, тогаш би им кажала дека не се во допир со реалноста. Така, од следната академска година, односно од октомври, се претпоставува дека ќе нема каде да се сместат студентите, бидејќи ќе работат само студентските домови Пелагонија и Гоце Делчев. Меѓутоа, еве, овде живеат студенти и најлошиот дел е што толку многу ни се лоши условите, а сепак се плашиме дека ќе останеме и без овие лоши услови, бидејќи од октомври сме практично на улица. Да бидеме реални, и во оваа зграда не треба да бидат сместени студенти, значи да дојде една санитарна инспекција, тоа би го забранила во моментот. Како што кажав, стануваме толку иновативни и креативни што, например, во зимскиот период ние можеме да патентираме решенија за како кога ни влегува промаја од прозорецот и вратата, од тие скршени стари врати, ние изумуваме, ги лепиме и така натаму. Според нашите функционери, за кои што секојдневно гледаме дека се хранат со бифтеци и со некои ајкули, со работи што просечен македонец не може ниту да си ги замисли, не знае како изгледаат, тие истите функционери одлучија дека на студентите не им се потребни 3 оброци и го укинаа доручекот. Излегува со некое објаснување што доколку не се насмееме ќе биде трагично, недоволно студенти оделе на доручек. Значи, буквално, ние треба да научиме, да се образуваме, да функционираме како млади луѓе, како што кажав веќе, да бидеме движечка сила, но тоа можеме и со 2 оброци дневно според нашите функционери. Безбедноста во Стив Наумов е на толку ниско ниво, значи немаме чувари, немаме камери, нешто од тој тип да не заштити, па ние си се заштитуваме сами. Се договараме, се движиме во групи. Во групите што сме на Вибер, доста дешавки си има дешавано, посебно кај девојчињата. Многу имат жалење од нивна страна кај што ги пратат минјаци, посебно во оваа населба во Газибава во автокоманда. Тоа е прилично дел на Каисгейт до овдека. А и стварно така е, има доста сумнителни лица, посебно и во овој регион овдека кај што во интернат се врткаат.
Но, важно е да се знае дека тие се обични чувари на зградите и немаат соодветна обука. И истите ги немаме во доволен број и покрај тоа што со години бараме државата да ни овозможи вработување во чуварската служба. Секако случајот со последните напади го пријавивме во полиција и лично се обратив и побарав средба со одговорно лице на полицијата од реонот. Морам да истакнам дека во тој период ниту бев примен, ниту пак полицијата соодветно постапи по нашите поплаки. Знаеме дека иднината на една држава се младите. Секоја држава се бори и дава стимул на младите да има што повеќе академски граѓани, образовани луѓе, кои што ќе се движечка сила за да одиме напред, само кај нас и луѓето што имаат желба немаат услов.